Насекаде во светот во тренд се регионалните или спирални анестезии на одделенијата за гинекологија. Кај нас досега царскиот рез се водеше како општа анестезија и сите гинеколози и мајки му даваа приоритет. Меѓутоа, денеска на Кочанското одделение за гинекологија за прв пат е изведен царски рез со така наречената регионална, односно спирална анестезија, која е реализирана успешно и без никакви последици. Денеска првата анестезија ја направи доктор Оливера Цимбалевиќ. Царскиот рез го направи гинекологот доктор Лолита Божиновска. Ефектот од породувањето со ваква анестезија е тоа што мајката е будна додека трае интервенцијата, а по породувањето таа има директен контакт со новороденото бебе. Една од најважните предности е тоа што анестезиологот не очекува компликации по здравјето на мајката. Инаку во Здравен дом Кочани денеска најавија дека се во тек и подготовките за безболно породување. Сите мајки за подетални подготовки и информации можат да се јават кај гинеколозите во Здравствен дом Кочани. Во 2011 година во општа болница имало вкупно 386 новороденчиња, а во текот на 2012 година досега има регистрирано 416 успешни породувања. До крајот на оваа година се очекува бројот да се зголеми за уште 30-тина бебиња, што зборува за професионалноста и грижата која овде се води за новороденчињата.